Драги Овни, септември ви носи време кога страста и искреноста ќе бидат во преден план. Вашата огнена природа ќе сака повеќе директност и вистина во љубовта. Овој месец ќе ве предизвика да ја канализирате својата енергија не во конфликти, туку во градење на поврзаност и стабилност. Она што ќе го почувствувате длабоко во срцето, тоа ќе биде вистинскиот патоказ за вас. Добре дојдовте! Овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушајте со интуиција и земете од него само што ви одговара, но верувајте си најмногу на себе си. И доколку овие хороскопи ви носат вредност, притиснете subscribe. Ако сте во врска, септември ќе ви донесе моменти на силна страст, но и ситуации кога ќе треба да научите трпение. Можно е да има моменти на недоразбирања околу тоа кој води во врската, но ако наместо борба за контрола вложите во тимски дух, љубовта ќе зајакне. Ќе чувствувате потреба да бидете слушнати и почитувани. А тоа може да отвори пат за подлабоки разговори за иднината. За некои од вас, месецов може да значи зацврстување на врската преку голема одлука или чекор напред. Планови за заеднички живот или патување што ќе ве поврзе. А совет: контролирајте ја импулсивноста. Кога зборувате од срце, наместо со брзина, партнерот ќе ви возврати со разбирање и љубов. Ако сте сингл, овој месец ви носи возбудливи средби, најчесто на места каде што ќе бидете активни: спорт, излегување или преку работа. Можно е да се појави личност со силна енергија која ќе ја разбуди вашата страст, но внимавајте да не се фрлите прерано со цело срце. Септември е месец на авантури и искри, а од вас зависи дали тоа ќе биде само кратка приказна или почеток на нешто длабоко. Некои Овни ќе привлечат личност која ќе ги инспирира да бидат посмирени и поотворени, а и таа личност ќе ја донесе рамнотежата што ви недостига. Совет: уживајте во запознавањето, но не брзајте да донесете одлуки. Љубовта што е вистинска ќе се развива постепено, без притисок. Предизвици и совети. Вашата најголема замка овој месец е нетрпеливоста. Желбата веднаш да добиете одговор или реакција може да ве оддалечи од вистинската блискост. Можно е да сакате премногу брзо да ги дефинирате односите, но овој месец ве учи на мудрост и постепено градење. Сепак токму преку ова ќе научите дека љубовта е комбинација од страст и трпение. Совет за целиот месец. Љубовта не се освојува со сила. Таа се гради со трпение и искреност. Па, драги Овни, септември е месец на срцеви искри и важни љубовни лекции. Ќе ви покаже дека страста е моќна, но дека вистинската сила на љубовта е во разбирањето и довербата. Без разлика дали сте во врска или барате љубов, овој месец ќе ве потсети дека најубавите односи се оние каде што срцето и умот одат заедно. Доколку ви се допадна видеото, притиснете лајк, претплатете се на каналот и секое добро до наредно слушање.